Преку изложба на графички листови, промоција на графичката мапа од 10 графики и монографијата на Ниче Василев, струмичката публика синок ја уживаше во прекрасните дела на својот сограѓанин. Сите цртежи претворени во графика, Василев вели дека за него тоа е голем предизвик. Ова вечер е представување на мојата монографија, која изашла во Светската галерија на уметност на Шарте Остен од Скопје. Истовремени промоција на графичка мапа од 10 графики. Тоа се всушност моји цртежи кои се претворени во графика и сега се на увид на струмичката јавност. Се надевам дека ова ќе сепак ќе предизвика некој внимание, уште повеќе затоа што е во рамките на Струбинц опер. Иначе графики се така интересна техника, за мен е предизвик и задоволство што е со моите работи, моите слики, моите цртежи се претворат во една друга дисциплина, односно друг медиум како што е графика. Активностите од Струмица Open Фестивал синок ја продолжија со вечер на поезијата. Во прекрасниот амбиент покрај езерцето во градскиот парк, љубителите на пишаниот збор уживаа во еден интересен македонско-руски спој. Вечерва мои гостинки ќе бидат Олга Панкина и Марта Марковска. Навистина еден интересно македонски руски спој на поезија, пропратени со прекрасни звуци кои што веќе може да ги слушнете од убавите ноти кои што излегуваат овде од нашите музичари. Верувам дека и ова ноќ ќе оставиме еден белег кој што доликува на Струмица како град кој што знае да го препознае она што е убавото и квалитетно. И еве веќе како што и сами може да забележите, публиката го наоѓа своето место, бидејќи не е прв пат, знаат како треба да се однесуваат и како да бидат дел од таа убава целина. Се радувам што имам можност да учествувам на еден таков фестивал, како што се одржува овде во Струмица. Секако се радувам дека имам можност да го запознам градот, и веќе имам прекрасни впечатоци. Стварно сум одушевена. Пишувам поезија на руски, на мој мајчин јазик, меѓутоа пишувам поезија и на македонски. После некако цел мој професионален живот е поврзан со Македонија. Чест ми е да гостувам вечер во овде на фестивалот Струмица Open Fest. Прв пат сум овде. Вчерашните настани од Струмица Open Фестивал беа заокружени со акустична романтика.